Утрово тензично во сојузот на синдикатите. Скршени стакла и турканици сведочат за драмата што се случуваше пред влезната врата во зградата кога новиот директор на ССМ Дарко Димовски со своите соработници дојде да ја преземе својата нова функција од досегашниот лидер на синдикатите Живко Митревски. Тамара Стојкова е пред зградата на ССМ. Тамара Димовски вели дека, иако го носел решението во рака, му било забрането да влезе во објектот. А досегашниот председател Живко Митревски вели дека неговата смена е нелегитимна. Ке бара кривична пријава против директорката на Централниот регистар. Официалното примопредавање со досегашниот председател на ССМ Живко Митревски, како што информираше Димовски, беше договорено за 15 часот по пладнето. Што се случува во моментот, Тамара? Борче, добар ден и од мене. Моментално се наоѓаме пред зградата на Сојузот на синдикати на Македонија, каде што за во 15 часот е најавено примопредавање на функцијата ВД председател на Сојузот на синдикати на Македонија, и тоа помеѓу екс Живко Митревски и нови избраниот Дарко Димовски. За сега атмосферата е во мирна состојба. Имено да најавиме дека и Дарко Димовски и Живко Митревски беа повикани да бидат гости во вестите во 15 часот, меѓутоа и двајцата дадо образложенија. Едниот дека треба да оди во владата на Република Македонија, а другиот дека не сака да го одолговлекува чинот на примопредавање на новата функција. Инаку, драма во ССМ уште во раните утренски часови, тензи, скршени стакла и турканици, било проследено доаѓањето на новоизбраниот председател Дарко Димовски, кој што бил спречен од обезбедувањето на зградата, на што дошле и полициски службеници кои што интервенирале Димовски да не влезе во зградата на ССМ. По пружениот отпор, кој што траало околу 1 час, од зградата се симнал Живко Митревски и преку разговор било договорено примопредавање на новата функција. Инаку, Дарко Димовски по планево одржа пресконференција во просториите на ССМ, на која што истакна дека Централниот регистар го спровел решението до МТСП, со кое тој станува властено лице за застапување на новата функција во Сојузот на синдикати на Македонија. Димовски потенцираше дека од денеска започнува ново поглавје во ССМ, каде што ќе се врати достоинството на сите работници без разлика дали се или не се членови на ССМ. Предлагам да ја погледнеме неговата изјава. Иако 10 месеци чекаме Централниот регистар на Република Македонија да го спроведе решението на Министерството за труд и социјална политика, оги од денес овластено лице за кое го застапува ССМ е Дарко Димовски. Со оваа промена, конечно се слуша гласот на работникот и гласот на синдикалецот. И заврши тиранијата на гроборот на синдикализмот, на кој не сакам нити името да му го спомена. Од денес започнува ново поглавје на синдикализмот во Република Македонија, со кое ќе се врати до суистото на работниците, синдикалците и сите оние други работници кои не следуваат во синдикатите и синдикалните одбори. Сојузот на синдикати на Македонија е отворен за сите. Од денеска оваа катакомба ќе стане пак дом на сите работници и едноставно ќе ја примениме паролата гроборот на синдикализмот надвор, синдикалците и работниците внатре. Со свој став излезе и Живко Митревски, кој смета дека избирањето на Димовски било нелегитимно. Тој најави правна битка со Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска поради начинот на неговото разрешување. Имено најави дека ќе поднесе кривична пријава и за Царовска и против директорката на Централниот регистар. Да погледнеме и неговата изјава. Денес се направи историски преседан и буквално срушене правниот систем во Република Македонија, каде што не се почитува ни наредбата на основно јавно обвинителство, која заради фалсификувани исправи кои беа доставени, беше забранет уписот на Дарко Димовски, и каде што оваа наредба еве денес од Централниот регистар воопшто не беше почитувана, и наспроти таквата наредба е постапено, што е строго казнено и представува исклучително кривично дело според законот на Република Македонија. Денес сме сведоци на уште еден дополнителен скандал, каде што Централниот регистар
Врз основа на притисоците, предпоставуваме што ги имале и од министерката, и од други политички структури, не го зеде во предвид ни решението на Управниот суд, каде што и со решението на Управниот суд УСПИ број 15/2017, предлогот на Дарко Димовски за упис за председател на Сојуз на синдикатите на Македонија се одбива. Инако Димовски беше избран, изгласан од синдикалните тела за нов председател уште во ноември минатата година, а во Централниот регистр на Република Македонија како веде председател на Сојузот на синдикати Македонија е запишан уште од петокот. Студио.